Со заштитна маска KN95 и специјални кајачи на чевлите. Само вака опремени попишувачите ќе смеат да влезат во домовите на граѓаните. Здравствените протоколи за предстојниот попис кој ги донесе Комисијата за заразни болести а ги усвои владата. Предвидуваат попишувачите и членовите на домакинството за време на попишувањето да седат на расстојанија од најмалку метар и половина, а доколку постојат услови, пописот да се врши во двор или на тераса. Најстрого се забранува попишувачите да ја вадат маската дури ако пописот се врши на отворено, а тие нема да смеат ниту да јадат, ниту да пијат за време на попишувањето. Се забранува вадење, поместување и менување на заштитната маска за цело време трајање на попишувањето во домот, користење на средства за дезинфекција на рацете пред влегувањето и поизлегувањето од домаќинството, надворешна дезинфекција на лаптопот пред влегувањето и поизлегувањето. Посебно организирано ќе биде попишувањето на лицата позитивни на COVID-19 и оние кои се во изолација. Списоците за лицата во изолација Државниот завод за статистика ќе ги добива на дневна основа преку системот Мој термин. Лицата чија изолација ќе почне на 1 април и лицата чија изолација завршува во деновите на трајање на пописот, попишувачот ќе ги посети по завршувањето на периодот на домашна изолација. Оние граѓани кои до крајот на пописот ќе бидат позитивни или во изолација ќе бидат контактирани преку телефон. За нив ќе важат посебни услови за попишување, односно податоците ќе може да ги даде некој што им е близок. До денес, близу 52.000 македонски државјани во странство се попишале преку онлайн апликацијата на Државната статистика.